Православните христијани 21 ноември го прославуваат во чест и слава на Свети Архангел Михаил. Тој спаѓа помеѓу поголемите есенски празници и се одбележува со домашни слави, имендени и духовни молитви. Во православниот црковен храм Свети Великомаченик Ѓорѓи во Кочани одбележувањето на празникот ќе започне од утре вечер со света божествена литургија, ќе продолжи утредента, односно 21 ноември, со утрена Златоустова литургија. Во нивен спомен се чествува во овој празник, но нели како најмаркантен лик кој што и најмногу се споменува, како нели во Светото писмо и во светите писанија, е ликот на светиот Архангел Михаил, војсководецот кој што нели за време на она, како што нарекуваат светите отци, небесна војна, во времето кога што нели отпаѓале демоните, односно ангелите отпаѓале и се припојувале во редот на демоните, светиот архистратиг Михаил застанал и со зборовите да застанеме во доброто, да стоиме со страв, а ги, така да речеме, да го изразиме тоа со човечки јазик, ги предомислил ангелите и нели таа војна завршила, сите оние што отпаднале, нели биле вброени во редот на демоните, додека оние по извикот на светиот архангел Михаил останале во редот нели на ангелите. Сите оние нели кои што сакаат вистински православно да го чествуваат овој празник, ги покануваме на света божествена литургија, да дојдат да ги упатат своите молитви кон троединиот Бог и нели да го побараат молитвеното застапништво на светиот архангел Михаил, а исто така сите оние кои што го носат нели името на светиот архистратиг од името на братството при храмот Свети Великомаченик Ѓорѓи во Кочани, го честитаме именденот. Инаку црквата го определила овој празник како празник во чест на сите ангели, а најмногу на светиот архангел Михаил, кој се смета за водич на небесните тела.